Ова, за тебе, не ние. Цел народ е, верувај. Сите, сите, сите заедно. Само вие сте спасот за Македонија. Браво, живот. За голем човек, голем пречек. Заедно, многу значаен период е сега пред нас. Мораме да се посветиме, оти не само за СДСМ и коалицијата, да знаете. За државата, а тоа го знаеме сите многу. Така е. Така е. Ова зло мора да Господ куме да ти дајте овде вака. Само напред. Господ напред заедно. Напред заедно, сега со тебе сме. Фала ви, фала ви. Господ да ви помогне. Напред, претседниче. Добро. Иншалла ќе успее. Мора да. Ова мафијава. Мора да запре. Што е многу, многу е. Ова е претеризам, ова е претеризам. Еви. Овде се ска ardhë mbreti, po, si e bujnë, si më tani mbreti. Само напред! Сите со тебе! Сите да заедно! Пиете нешто? Фала многу! Со среќа! Господ со вас! Добре дојдовте, како сте, господине? Добро, свака ви част. Добар ден. Пензионери си сме, двајцата земјава, ова све наше, брашно, све наше. Сами работиме. Дец ти си замина, дец. Работиме. Никого не биваме, за кого сакаме гласаме, кога не добивате ни субвенции, ни ништо. Субвенции нема за вас. Една година, Вижте, овие неправди мора да се исправат, така не бива. Треба рамноправно за целиот народ. Да се чуват, да се чуват. Драго ми е што ве запознав. Живот е многу побар. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да влезам да фатам по една рака. Дојди ваму да ти. Ставено на време. Никој не очекува. Не, такви згради веќе не се градат. Е, сега да почне ново, така зграда не може. Ова е историја. Ова е градина и црквата и централната од нас бара поддршка за ова. Се распаѓа ти намерно не. Ако сакате, може да видиме, да видите втора сума. Бивши директор. Вашите дечиња тука да си учат централно поставено, ги има сите услови, па да излезе и сендвич да купи, и градиште му е тука. Заради социјалниот живот на децата се правеле, се купат во центрите на одредени урбани средини. А сега се уште општина? Уште општина, уште. Да, да. Втора, втора, втора. 40 илјади. 9 години, 2-3 месеци, веќе власт, 10 ќе направи. Добро ме најдов. Заедно да се гледаме само и за убави работи. Да заврши ова зло веќе. Не бива. Секој чекор е многу важен. Пополека се развластува режимот во Македонија. Груевски затоа шета. Што да прави човек? За негова кожа се работи. Раководството на СДСМ и на опозицијата е решено да оваа битка ја истера до крај, но ни требате вие, нашиот народ, заедно. Рамо до рамо, чесно, исправно за нашата земја, да си ја вратиме во нормала земја.